14-тото продолжение на конститутивната седница доби остри реплики кои го задржа вниманието. Изјавите на Зијадин Села доволна подлога за пратеникот Илија Димовски конкретно да му одговори на Силна зашто тој обвинуваше. Имено Села ја обвини поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска за геноцидни тенденции кон албанското население. Повторно го докажа тоа што го кажав и предходно. Народите и во Струга и насекаде живеат убаво еден со друг и живееле. И сега живеат, меѓутоа има кадри како поранешниот министер, поранешната министерка за внатрешни работи од вашите редови, госпоѓа Гордана Јанкуловска, која што правеше планови за еден час да ги исчисти сите албанци за вакови геноциди, за вакви болни умови говорам јас. Немојте да се повикувате на народ. Знаете една работа, како што имате вие народ и ние и нас народот не донел тука. И немојте да ги потикнувате тензиите, народите да се занимаваат едни со други за тоа што последиците ќе бидат многу лоши. Иако Димовски предходно му напомена на Села дека се игра со чувствата на граѓаните кога тврди дека не постојат македонци, а исто и колегите од СДСМ заради тоа што неговите три пратеници се клучни во ова собрание, како што рече Димовски, и ниту еднаш не ја осудија неговата изјава со која што тој тврди дека македонците не постоеле пред 100 години и му порача да престане својата неспособност како градоначалник на Струга да ја префрла на ВМРО-ДПМН и да не се прави најголем албанец поради тоа што нема што друго да понуди. Веќе во следното излагање, Димовски го подсети Села на неговите контроверзни изјави дека сега е моментот за да се уценат македонците, бидејќи Социјалдемократскиот сојуз 11 години чека да дојде на власт и ќе се согласи на се само за да формираат влада. Вие што направивте за албанците во Струга? Кружен тек, големите чуда. 4 години. Немате што да кажете тука и потекнувате етничка нетрпеливост. Зошто? Заради тоа што треба се правите голем албанец, а ја треба да ви одговорам тука да се правам голем македонец. Среден век, господине Села, е тоа. Среден век. Но знаете што е неискрено во вашата политика? Начекавте слабаци со 300 проблеми и со 11 годишна собрана фрустрација да дојдат на власт и вие сам рековте, сега е мајката да ги оцениме македонците. Каква е таа искреност? Со уцени ли треба да работиме? Што ќе не оценувате? Што до ќош ќе не доведете? Ќе ни се заканите? Колку вредам јас, толку вредиш и ти. И обратно. На тој начин ќе градиме соживот и ќе се повикуваме во соживот во исто време додека тврдиме дека сега е моментот да се уценат македонците. Димовски му порача на Села да не подгрева меѓуетничка нетрапеливост помеѓу луѓето во моменти кога има политичка слабост, во моменти кога Села го немал испорачено она што требало да го испорача како градоначалник, затоа што тоа не е фер и не е добро ниту спрема албанците, ниту за македонците, рече Димовски.